кредит имам голем, месечна рата ми 11500, ми дойде ЕВО, повелете гледате. Сума не нормална, нема откъде да се взем, мислам, платени ни краснат, откъде да платам, не знам. Значи, ептене за никъде. Вземе на кредит от пред 3 години, значи функционираше фирмата све кое што треба, али сега касниме со рати, колко е, 561 евро за 4 месеца, со се камата, со све. Не знаеме ни ние како ќе платим. Значи не знаеме како да се платим.